Денеска учениците повторно се враќаат во училишните клупи после пролетниот распуст од времетраење од една недела. Во средните училишта во Штип наставата ја започнале 1858 ученици, додека во основните 2827 ученици. Наставата се одвиваше до 11 часот со скратени часови поради претстојните избори, каде што истите треба да се уредат. Денес е прв училишен ден после пролетниот распуст и во општина Штип започна регуларно. Во средните училишта вкупно наставата ја започнаа 1858 ученика, а во основните училишта ја започнаа 2827 ученици. Наставата се одвиваше со скратени часови до 11 часот, со тоа што се ослободија местата потоа за уредување на просторот за регуларно одвивање на претстојните избори. Утре е неработен ден, така што учениците повторно нема да одат на настава и ќе ја продолжат наставата во четврток. Санева во оваа прилика посочи дека учебната година за основците е продолжена, додека за средното образование останува регуларно. Истакна дека учебните денови кои беа предвидени за избори, истите во целост нема да се обработат, туку само како делови со додавање на еден час или два. Училишната година годинава е продолжена за учениците од основното образование и таа трае до 17 јуни, а за учениците од средното образование регуларно завршува на 10 јуни. Тие денови како денови целосно нема да се обработат, меѓутоа часовите од тие денови ќе бидат обработени не во еден ден, туку во повеќе работни денови со додавање на час, два, зависно од планот кој што ќе го направат наставниците. Претстојните избори ќе се одржат утре на 8 мај, каде поголем дел од училиштата кои што ќе бидат гласачки места веќе се во процес на уредување.